Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Регионалната О2 телевизија се задржува на врвот во гледаност. Според третиот квартален извештај, процентуално О2 има удел до 4,44% на регионална гледаност. Колку се искористува храната во Македонија? Дали истата се конзумира во целост или дел од неа се фрла? Граѓаните со поделени мислења. По повод денот на гладта, 16 октомври, и недела на борба против гладта од 16 до 22 октомври. Под мотото «Помислете и на нас», Црвениот крст од Охрид спроведува кампања за помош на најсиромашните сограѓани. Два патнички автомобили денеска се судрија на булеварот Железничка на пресекот со улицата Егејска. Меѓународната конференција на психијатрите во Охрид на тема «Форензичка психијатрија и психијатрија помеѓу медицината и правото». Правниците сметаат дека ова е најлошата приватизација која можеше да и се случи на Македонија. Еврокомесарот Јоханес Хан денеска во Скопје истакна дека по двегодишната политичка криза необходни се избори што никој нема да ги оспори. Од понеделник забрана за емитување и на хрватска музика на сите радио и телевизиски станици низ Македонија. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме денеска. Вообичаено започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Два автомобили денеска се судрија на булеварот Железничка. Нема повредени. Светски психијатри во Охрид разменуваат искуства од областта на судската психијатрија. Економската криза ги натера грците да јадат поздраво. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16:30 часот. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Регионалната О2 телевизија се задржува на врвот во гледаност, се вели во најновиот квартален извештај за 2016 година, спроведен од страна на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Процентуално О2 има удел до 4,44% на регионална гледаност. Регионалната телевизија О2 повторно на врвот. И според третиот квартален извештај за 2016 година на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, О2 е најгледан и најдобар регионален медиум. Податоците за достигот на радиостаниците и за уделот на вкупната гледаност на телевизиските станици што емитуваат програма на државно ниво преку сателит или преку јавна електронска комуникацијска мрежа и на телевизиските станици што емитуваат програма на регионално и на локално ниво, што ги изработува Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги за третиот квартал за 2016 година. Говорат дека во регионот на D6 Мали Влај, О2 телевизија има најголем рейтинг на гледаност. Имено, процентуално изразено, О2 телевизија има удел до 4,44% на регионална гледаност. Ова значи дека регионалната О2 се искачува нагоре. Споредбено со гледаноста за вториот квартал, кој изнесуваше 3,07%, истата во третиот квартал се зголемила за 1,37%. Раководните луѓе на телевизијата велат дека ваквиот успех се должи на целокупниот тим. О2 на својот репертуар има неколку информативни изданија, емисии од забавен, политички, едукативен, информативен карактер. Најавено е проширување на програмата со нови емисии кои што се во согласност со барањата на гледачите. Инаку во истражувањето беа вклучени 2400 испитаници и е репрезентативен на ниво на Република Македонија според регион, пол, возраст и националност.
Колку се искористува храната во Македонија, дали истата се конзумира во целост или дел од неа се фрла? Истражувањето спроведено во рамки на проектот Храната за гладните, а не на депонија, покажува дека се фрла речиси 1/4 од вкупното количество храна со која манипулираат маркетите, рестораните, производителите и дистрибутерите. Во Македонија се фрла, речиси, 1/4 од вкупното количество храна, со која манипулираат маркетите, рестораните, производителите и дистрибутерите, покажа истражувањето спроведено во рамки на проектот Храната за гладните, а не на депонијата. Охријани не се сложуваат со ова истражување, велат дека кај нас храната се искористува во целост. Но сепак има и такви кои сметаат дека голем дел од храната не се искористува во целост. Мислам да би се премногу се фрла, не е добро премногу да се фрла. Мислам дека ниту едно семејство не треба да фрла храна. Има многу гладни луѓе и треба да помислиме на оние кои немаат што да јадат. Јас лично никогаш не фрлам храна. Не, се се искористи. Се, да знаеш. Така. Се го искористува, што се фрла, ништо нема веќе. Нормално, за сите потреби се ја користит и имат храна најубава во Македонија. Дали тоа што ќе остане дома во домакинствата од ручекот вечера, домакините го фрлаат или пак го искористат? А ние старите не го фрламе, го користиме и другиот ден, а младите не, од денес за утре и така се продолжуваат. Два пати не јадат? Не јадат тие, да. Од Банката за храна во Македонија оценуваат дека најмногу храна фрлаат дистрибутивните ланци, чии производи се со краток рок на траење, потоа рестораните и домакинствата. Вкупно 99% од анкетираните одговориле дека сакаат да ја донираат храната, а 45% од отпадот од домакинствата е органски. Банката за храна пред 5 години покренала иницијатива за донесување закон за нефрлање храна во земјава, но се уште не добила одговор од институциите. Според бројот на жители, Македонија на листата од 1 до 10 во светски рамки, засега се наоѓа меѓу 7-то и 8-то место по фрлање храна. Истражувањето за фрлањето храна се спроведе во Тетово, Скопје, Битола и Струмица, изминатите неколку месеци, од страна на Храна за сите, Банка за храна Македонија. Засега во светски рамки САД најмногу фрлаат храна. Храна за сите, Банка за храна Македонија работи на создавање систем кој континуирано 365 дена во годината ќе обезбедува барем малку храна за сите на кои им е најпотребна, гладните и сиромашните луѓе. По повод денот на гладта, 16 октомври и недела на борба против гладта, од 16 до 22 октомври, под мотото Помислете и на нас, Црвен крст Охрид, спроведува кампања за помош на најсиромашните сограѓани. Активностите се насочени кон прибирање на финансиски средства преку продажба на вредностни бонови и прибирање на доброволни прилози наменети за набавка на прехранбени производи, односно хуманитарни пакети за социјално најзагрозените семејства од Охрид. Со кампања под мотото Помислете и на нас, Црвен крст Охрид и оваа година ги одбележува денот на гладта 16 октомври и неделата за борба против гладта од 16 до 22 октомври. Ваквата кампања се спроведува со цел да се помогне на најсиромашните сограѓани, а активностите ќе бидат насочени кон прибирање финансиски средства преку продавање на вредностни бонови и прибирање на доброволни прилози. Во поголемите маркети низ Охрид од 16 до 22 октомври ќе бидат ставени корпи каде што хуманите и охриѓани ќе можат да донираат прехранбени производи. Од општинската организација на Црвен крст апелираат до граѓаните, фирмите и институциите да се вклучат во неделата на борба против гладта и да дадат свој придонес според можностите за да се соберат што повеќе средства за најранливите семејства од Охрид и Дебарца. И оваа година акцијата се реализира во соработка со општина Охрид. Два патнички автомобили денеска се судрија на булеварот Железничка на пресекот со улицата Егејска. До незгодата дошло најверојатно поради непочитување на првенство на минување на овој дел од сообраќајницата Железничка. Нема повредени, но е причинета материјална штета. Незгодите на овој потек се се позачестени, поради што надлежните упатија апел да се почитуваат сообраќајните правила и прописи. Сообраќајната незгода што утрово се случи на крстосницата од сообраќајниците Железничка и Егејска не е пријавена во секторот за внатрешни работи во Охрид, бидејќи како што велат оттаму причината била само мала материјална штета, која што ќе ја надомести оној кој е виновен за несреќата и неговата осигурителна компанија, согласно Европскиот записник.
Портпаролот на СВР Охрид и председател на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот Стефан Димовски за регионалната ОДВА телевизија вели дека сообраќајните правила и прописи мора да се почитуваат. Учесниците во сообраќајот на крстосницата од улиците Железничка и Егејска посебно треба да внимаваат и да ја прилагодат брзината на движење. Генерално треба да се почитуваат сообраќајните правила и прописи, посебно за ограничено движење низ улиците во градот, вели Димовски. Тој додава дека на овој дел се планирани и одредени превентивни активности со цел да се укаже на опасноста од несовесното управување, но и да се влијае врз свеста на возачите да ја прилагодат брзината на движење. Инаку ова не е прва сообраќајна незгода на крстосницата што ги поврзува булеварот Железничка и улицата Егејска. Сообраќајните незгоди се чести на овој потек, пред се поради непрегледноста и неприлагодената брзина на условите на патот. Од Фондот за комунален развој информира дека на булеварот Железничка во текот на наредната седмица ќе започне поставувањето на вертикална сигнализација на барање на жителите кои гравитираат кон ова урбана заедница. Таму е планирано да се постават семафорите кои што беа извадени од градските крстосници, каде што сега се изградени кружни текови. Психијатриското здружение на Македонија во Охрид ја организира меѓународната конференција на тема Форензичка психијатрија и психијатрија помеѓу медицината и правото. Учествуваат врвни психијатри од целиот свет, а во работниот дел утре и задутре учество ќе земе и претседателката на Светската психијатриска асоциација, професорката Хелен Херман. Тридневниот собир на лекарите од психијатриската област ќе биде одлична можност за размена на најновите теоретски и практични сознанија во судската или форензичката психијатрија. Македонија има историја на развој и успеси во судската или форензичката психијатрија, но сепак секое искуство од светските експерти од оваа област и секое ново истражување е добре дојдено, смета професорот Антони Новотни од Психијатриското здружение на Македонија, дел од организацијата на големиот собир на психијатри во Охрид. Овие три дена во Охрид се случува за прв пат интернационална конференција за форензичка психијатрија. Тоа значи се бавиме со еден дел од психијатријата, тоа е судската психијатрија или форензичка психијатрија како што се вели во светот. За прв пат, кога велам за прв пат не почнува ништо со нас, ние имаме историја на судска психијатрија во Македонија, почитувани професори, некои живи, некои не се меѓу живите, некои се во пензија, ја го трасира овој пат и имавме ние регуларни симпозиуми секоја втора година за судска психијатрија, но тие беа од еден друг формат, тоа беше национален формат, значи национални симпозиуми. Сега имаме дури околу стотина странски гости, предавачи со пријавени теми. Судската психијатрија е проблематична област, токму затоа и темата на која се дискутира на конференцијата во Охрид е судската психијатрија и затворската психијатрија помеѓу правото и здравството. Ние имаме многу проблеми бидејќи тука се судруваме или со нашето незнаење од правната наука. Правниците имаат проблем што не знаат многу од здравствените аспекти на овие болни. Чи ние зборуваме за луѓе кои што имаат психијатриски нарушувања, а се починители на некакви кривични дела или се пак во некаква постапка пред судот. Тоа се луѓе кои што исто така имаат право да се третираат и ние ги црпиме сега искуствата за да го подобриме нивото на третман на овие луѓе бидејќи иако или се починители на некакви кривични дела секако должни сме и хуманото во нас ни наложува да ги третираме бидејќи се болни од некакви ментални расстройства. На тридневната конференција судската психијатрија и затворската психијатрија помеѓу правото и здравството учествуваат психијатри од Нов Зеланд, Австралија, Финска, Бразил, Литванија, од Полска, Романија, Србија, Босна и Херцеговина, Словенија, но и од Македонија. Учество ќе земат и првите луѓе на светската психијатриска организација. Доаѓа председателката на Светската психијатриска асоциација, професор Хелен Херман од Австралија. Таа ќе биде гостин во Охрид утре и задутре, значи ќе ја затвори сесијата со нејзино предавање. Тоа е особена чест, знаете, да се дојде, да се добие еден председател на една... Тоа е исто како да речеме, дошол, не знам, кој Обама дошол во Македонија. За психијатрија тоа значи председател на Светска психијатриска асоциација. Да не биде само фалби, но јас сум горд на тоа дека тука се заедно во организацијата и председателот на секцијата, научната секција за форензичка психијатрија од Светската психијатриска асоциација професорот Норберт Конрад од Германија.
Психијатрите од светот и минатата година разменуваа искуства и нови сознанија во Охрид на конференцијата што беше посветена на стресот, анксиозноста и справувањето со нив. Македонија и ден денес е сведок на лошата приватизација што можеше да ни се случи. Голем број луѓе во текот на таа приватизација се стекнаа со обштествен имот за многу мали пари и сега станаа многу влијателни и имотни луѓе. Се уште постои одредба во Законот за приватизација која се уште важи, а тоа е сите постапки на приватизација, спроведени спротивно на одредбите на Законот, се ништовни, велат експертите. Приватизацијата во Македонија остави трајни последици врз нашето општество и тоа и ден денес се чувствува. Според експертите, ова беше еден од најлошите модели на приватизација каде може би се одбра еден лош систем на приватизација на општествен имот. Професорот Сејфула Османи од Меѓународниот универзитет во Струга вели дека требаше да се направи реална приватизација и да се обезбеди механизам за правилно вреднување на имотот кој што се приватизираше. Сметам дека може би е веќе голем дел од тие кривични дела се застарени, може би во тој дел треба да размислуваме да се направи сигурно една ревизија на приватизација. У државата во која живееме се создадува групи олигарси кои што стана многу силни и тоа преку ноќ. Купувајќи обштествен имот за смешни пари, за ситни пари, и тој имот гледаме дека сега веќе реално вреди. Професорот Тито Беличанец, кој учествувал во подготовката на прирачникот за примена на Законот за приватизација, како и бил вклучен во некои постапки при приватизацијата, вели дека доколку истата се спроведела според прирачникот и законот, немаше да има толку многу недостатоци. Тој додава дека во тоа време јавниот правобранител и државата не направиле ништо за да го заштитат обштествениот имот и не била покрената ни една постапка за незаконитост. Во законот има една одредба која и ден денес важи, според која сите постапки на приватизација проведени спротивно на одредбите на овој закон се ништовни. А ништовноста значи дека може да се поништи приватизацијата и се да се врати во првобитна состојба. Сите ние како граѓани заслужуваме некој да се бори против тие недостатоци, бидејќи сето тоа се рефлектира на нашето општество. Владите во текот на изминатите години започнаа со покренување на некои иницијативи, вели професор Беличанец. Но за жал тие иницијативи беа спречувани од учесниците во постапките кои успеваа да го блокираат тој процес. Комесарот за преговори за проширување на Европската унија Јоханес Хан, кој денеска престојува во Скопје, предпланево се сретна со премиерот Емил Димитриев, со лидерите на ДПА и ДУИ, Мендух Тачи и Али Ахмети, како и со претседателите на ВМРО-ДПМНЕ и на СДСМ, Никола Груевски и Зоран Заев. Еврокомесарот потенцираше дека изборите се важни, но само ако бидат исполнати сите услови за кредибилно и слободно гласање. Комесарот за преговори за проширување на Европската унија Јоханес Хан денеска во Скопје. Тој е задоволен од средбите со Димитриев, Ахмети, Тачи и специјалната јавна обвинителка Катица Јанева. Еврокомесарот Хан по средбите изјави дека изборите според него се добар чекор, ако бидат исполнети сите услови за кредибилно и слободно гласање. Но како што вели, изборите се само прв чекор. Политичките партии мора да соработуваат за имплементација на идните реформски приоритети, порача Хан, и посочува оти ќе биде воспоставен план со прецизни рокови за следење и поттикнување на процесот на имплементација. Изборите се важни, веќе имаме две години на политичка нестабилност. Тоа не беше добро за земјата, оти последиците се веќе присутни во однос на економијата. Постојат компликации во регионот, но важно е да се фокусираме на тоа што е потребно, а тоа е да работиме за доброто на граѓаните на оваа земја, рече еврокомесарот Хан. Во однос на специјалното јавно обвинителство, истакна дека е важно тоа да биде оставено да ја работи својата работа, непристрасно и професионално. И додаде дека е важно специјалното јавно обвинителство да ги искористи сите можности и да се видат резултати од неговото функционирање, како и да не се злоупотреби неговата работа. Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева по средбата со Хан кусо рече дека разговарале за работата на специјалното јавно обвинителство без да даде повеќе детали. Почестена сум од вниманието што ми го посвети господинот Хан. Разговаравме за
Периодот што помина, како работевме во специјалното јавно обвинителство, со кои предизвици сме се соочиле во однос на материјални и професионални проблеми и во иднина во однос на продолжување на нашиот мандат. Па се надевам дека ќе ги донесе собранието додека се распушти. Се надевам. Комесарот за преговори за проширување на Европската Унија предходно се сретна и со представници на граѓанското општество. Целта на посетата, како што соопштија од Европската комисија, е да се направи преглед на политичките случувања и да се дискутира за патот напред, особено во однос на организирањето на предвремени парламентарни избори во декември, како и спроведувањето на итните реформски приоритети. Владејачката ВМРО-ДПМН најави викенд на отчетност, реални проекти и дела. Следниве три дена ќе има партиски настани, собери и трибини, на кои ќе се дискутираат нашите проекти, постигнувања, но и генерални политики. Отчетноста започна денеска во македонската опера и балет, каде се одржува панел дискусија. 160.000 нови работни места, низ призмата на нови работни места, економија, инвестиции, вработувања, земјоделие, инфраструктура. Од 17.10.2016 на сите радио и телевизиски станици на територијата на Македонија нема да може да се емитува нити хрватска музика. Оваа забрана доаѓа по одржаната седница на управниот одбор на организацијата ХДС ЗАМП. Монополот кој што го наметнува ЗАМП зазема се поголеми размери. Од овој понеделник не може да се емитува ни хрватска музика. ЗАМП, како и вообичаено, се огласи преку соопштение, а во истото велат. Со овој допис ве известуваме дека на седница на управниот одбор на организацијата ХДС ЗАМП е одлучено да се забрани користење на нивниот музички репертоар на сите радио и телевизиски станици на територија на Република Македонија. Согласно известувањето, оваа забрана стапува на сила веднаш. Од ЗАМП Македонија како организација која е овластена да ги превземе сите потребни мерки за спроведување на забраната и заштитата на правата на членовите на ХДС ЗАМП, а врз основа на склучените меѓусебни договори за реципроцитет, во дописот уште не информираат дека забраната на емитување на хрватска музика почнува од 17.10.2016 година. Само за подсетување, забраната за емитување на авторски музички дела по пат на радиодифузно емитување од репертоарот на ЗАМП влезе во сила на 29.2016. По оваа забрана следува забрани на Сокој Србија, која започна од 1.10.2016, како и забраните на ПАМ Црнагора и САЗА Словенија, кои започнаа од 10.10.2016. А проблемите со ЗАМП настанаа откако Сдруженијето доби конкуренција, поточно кога беше формирано уште едно сдружение кое ќе наплаќа користење на авторска музика. Соком МАП беше формирано откако голем број членови незадоволни од работата на ЗАМП го откажаа своето членство и ги напуштија органите. Од новото сдружение тврдат дека ЗАМП нетранспарентно менаџира со средствата од наплата и дека ги троши нерационално. Поголема транспарентност во работата на ЗАМП побараа и од Стопанската комора на Македонија. Угостителите и бизнисмените преку комората предложија промени во тарифникот за наплата со намалување на висината на бодовите. Требеништа добива подобро водоснабдување со реконструкцијата на водоводната мрежа. Со оваа реконструкција, како и со резервоарот за вода, што беше изграден минатата година, трајно се решаваат долгогодишните проблеми на жителите од целото Требеништа. Согласно проектната документација, е предвидено да се изгради целосно нова водоводна мрежа со вкупна должина од 6,5 км, изведена од полиетиленски цевки со диаметар 110,90 и 75 мм. До сега се изведени над 2 км водоводна мрежа. Реконструкцијата е дел од проектот водоснабдување и одведување на отпадни води, за кој Европската инвестициска банка одвои над 5 милиони и 700 илјади денари. Со овој проект воедно се овозможува и рамномерен регионален развој.
Во денешното издание на Дневникот во вестите од спортот ве известуваме за фудбалскиот клуб Охрид, кој викендов во рамките на седмата рунда надпревари од третата македонска фудбалска лига ке ги одмери силите со екипата на Влазними на гостински терен. Во спортскиот блок и за убиството на еден од најбруталните навивачи на Партизан, водач на гробарите Александар Станковиќ, познат како Сале Мутави, како и за новиот мега договор на лондонскиот клуб Челзи со Найк. Фудбалерите на градскиот фудбалски клуб Охрид во седмата рунда од третата македонска фудбалска лига ги очекува тешко и незгодно гостување кај составот на Влазними од Струга. Охридските бели на мечот со Влазними ќе се обидат да прокнижат нови три бодови, откако претходно беа поразени со 3:0 од Струга Трим-Лум во дербито одиграно на Атина Бојаджи во шестото коло. Останатите двојки кои ќе ги одмерат силите во седмото коло се Сатеска Кораб, Преспа Караорман, Кравари Лирија, Пролетер Лабуништа, Могила Велешта и Трим-Лум Флемуртари. Охрид, иако изгуби минатото коло, се уште е меѓу екипите на врвот на табелата, додека Влазними заостанува два бодови од водечките. Односно Лабуништа, Трим-Лум, Охрид и Велешта имаат по 12 бодови, додека Влазними и Кравари имаат по 10 бода. Па следуваат Флемуртари, Кораб, Преспа, Пролетер со по 9, Лирија 7, Сатеска 6, Караорман 4 и Могила без бодови. Во дневникот на регионалната телевизија О2 минути за временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следавте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.